Можеш да правиш мое за што сакаш, колку сакаш, без цензура. Сега, Е. без цензура. Значи, јеби га. Почнавме ли? Јас во живот тартов немам пробано. Нема време да ти донесам. Многу вика дека има некој вкус на нешто кој на кромид малце. Чишко Google тука ми помогна како да се преживее на село, тоест како да се преживее во шума. Во дивин. Да. Добро, зашо мора со куќа да се барат тартофи? Па куќе е по ентерот. Ствари, да, ти не го под однесеш- земја немаш, ти треба го да однесеш, копаш. да, не го видиш, Да, не да, го да. знаеш каде. Што се овие Црниот. цениве што видов до 1000 евра оделе некои бели некои. Па вакви, белите 5700 евра беше заклучна цена на 1 јануари на кило. Добро, ај сега кажи ми колку пари напри од бел тартоф? Не. Шо не се- Сива економија не се каже. Не знам, се вртеа големи цифри. Ти знаеш каков е што е свари подкастов приказнава? Правиме мојот кога да смука фана. Тој причава со подкастот, можеш да правиш мојот за што сакаш, колку сакаш, без цензура. Сега, Е. без цензура. Значи, јеби га. Почнавме ли? Ќе видиме, може да иде у етеро. Што ти е план? Планот ми е да си Почнуваме седиме да си правиме од- мојот, да. Прво нешто за тартофи, што е причаа, како е причаа, после за кучиња, после за твојот живот. Како почна Односно- целата приказка со, Да, бе, со да. тартофи? Да. Може да почнеме? Ајде. Добре дојдовте во уште една епизода во YouTube серијалот, подкастот, уште еден подкаст. Со мене денес ќе имаме доста интересен гостин. Игор Насковски. Добар ден на сите. Добре дојде Игор. Сигурен сум дека ти имаме интересен мовет. Господ Знаеш знае. Знаеш зашо? Затоа што првично кога ти се јавив, те барав да правиме мојот за тартофи. Да, па ние го завршивме тогаш тој подкаст, Така? само не го снимавме. Така? Заборавивме да ги вклучиме камерите. Ја бе правено мојот 3-4 пати на телефон по 15 минути сигурно. Така Цел некако. подкаст. Мој има и плюс тука продолжеток, бонус видео има. Така? Така излезе. Вчера седам дома и онака само слушам нешто ти викам што се дешава со Па телефонот? вчера ми текна. Што се дешава со телефонов? Идам го земам, гледам слики 90 и нешто. Заради 90 слики има пратено. И поише. До тогаш беа 90 и нешто. Викам, што се деси? Отварам, гледам Игор Насковски, тартофи, така ти јам пишано. Тоа вадев некои најдобри моменти што се последни веш 5, 6, 7 години сликани. Од 19-та наваму така нешто. Од пред короната. Почна самата приказна, да, пред короната. И короната таму си ја дочекав во шума. Најубаво. Супер беше. Значи ти усвари неа ни осети. Па немаше локдаун, немаше ништо. Кој може Free локдаун да ти all- направи all таму, the бе? time, free all the time. Така да, тоа заклучување у 4 беше интересантна работа. Да, Се деси една ситуација со син ми шетаме и он цело успаничен. Тато, 4 сати. Си идеме дом. Викам, окей. Ама локдаун е. Заклучи се, викам, ајде, врзи се за дрвото, викам. Така, јас бев еден од тие што не го почитуваше тој локдаун Сори. за тоа време. Усвари, тоа е предноста на живење на планина. У шума, усвари. Па да, шума, село. Селото е 2 километри Ма чекај, не мене. е тоа село, не е тоа живот на село. Тоа е живот на шума Ова во е, буквална да, смисла мојата локација е баш живот на шума. Во шума. Да. И тука немаш прв комчија, километар и пол. Замисли. Кафе? И сега се што можеш. Кафе со кучиња, волчјаци, лаготи, бираш, со кој Да, ќе да, биеш да. секој ден посебно кафе, пошто преку 20 кучиња, така да друштво. Правите моја. Друштво имаш, да. Па више, почна да разбираат македонски, тешко им одеше на почетокот, пошто сите се од Србија увезени, има некој италијанец ти ми тука кажеш умешан. А, да. И има умешан Мора некој да има. италијанец. Ама добро, се разбиравме некако, се разбравме некако. Кажи ми што е причава со Truffles Macedonија. Имаш на Инстаграм и на Фејсбук, ако не се лажам, така. Да, Инстаграм Тоа е- и Фејсбук. Да, тој усвари тартофи Трафос Македонија. Македонија, да. Така излета тоа име. Сакав Македонија да ја потенцирам. И од секогаш сум сакал. Така се чувствувам, така сум роден. Тука сум уствари роден.
И тартофи во тоа време беа непознаница. Кое време зборувам? 19-та, 18-та. Мене чичко Google ми помогна, кога донесов одлука да се тргнам од урбана средина и да бегам некаде у некое нормално место, ајде да кажам, пошто урбаново више не го сметам за нормално и на крај, еве скоро 2 години искуство, излезе дека повеќе градски фаци се гледаме горе во шума кај мене, отколку у Куманово. Пошто сите од планина се спушти у Куманово, така да градските избега. И тоа беше некоја причина, ја живеам у строг центар, стара градска фамилија сме. И речи, ваде, викам, не можам да се најдам више у тој метеж, у тој хаос, значи се стана пребрзо. Правиме мове за Куманово, замисли Скопје шо е. Па не се многу поразлични. Куманово има многу јака дневна шема. Значи Куманово нема ноќна шема, лити сме по тоа прашање, слаби сме, од секогаш. Значи на сметка на Скопје, најдобри дискотеки се у Скопје, а нас ни е 15 минути возење Куманово Скопје. Сега зависи кој како вози, така да дневна шема кај нас е многу актуелна и активна. 1 сат до кај 4 сат, тоа се е пицнато, се е учаржи како петок, сабота навечер. Браво. И таа шема е турбо некоја шема и... Кој работи у Куманово? Како? Кој работи у Куманово, чим се сита по кафиња? Па и тие што се на работа, Па, се на така кафења. Да, и Куманово е доста интересантно по таа работа. А ти викам на сметка на Скопје, дури по почетокот и факултети, едно и друго, пошто се беше тука у Скопје, сите гравитираа према Скопје. Да, добро. Ноќен живот уште јас кога бев активен пред доста години. Не кажи колку. Беше исто тука парк Парадизо на времето, таа шема, значи секако гравитираш према Скопје. Ова беше некоја друга приказна, ти доаѓа некогаш она жута линија или црвена, што више пукаш и не можеш, тој монотоно више станува. Од 13 години кога си на асфалт, се ти станува монотонија. И паѓа одлука, идам у планина. И најдов плац, супер, место шума, мислам, фул. Немаше место куќе кај да се стави. И првите зборови на мајка ми беа, леле, синко, што си купил? Шума. Да, така да таа шума се исече, за да се насадат родни дрвца. Буквално шума. Шума. Така? Значи, се разминуваш... Не беше нива, ливада или нешто? Не. Шума. Браво. Комплетно. Така да си е имал за мислата, е го местото. Така. А после доаѓа се доаѓа спонтанно. Кога имаш идеја, така почна и приказната со самите кучиња и со самите тартуфи. Кога падна одлука, кога се купи местото, почна да се спрема каде ќе биде куќата, она сега имаше притисок малку и од самата корона, нели ќе имало заклучувања, никој ништо не знаеше, се тоа беа некои претпоставки. Ја викам да седам дома заклучен у центар, нема шанси, викам. Бегам. Па дури едно време помислив и контейнер да купам, само побрзо да го ставам, за да не сум заклучен дома. И чишко Google тука ми помогна како да се преживее на село, тоест како да се преживее во шума. Во дивин. Да. И излегува меѓу останато, доаѓа еден пасос или чланок со тартуфи. Викам тартуфи, одамна не сум видел, не сум јадел, а пошто сум гастроном, угостителски имам завршено у Охрид и пола факултет, да, не го завршив. И тартуфите ми беа познати. Тоа време, тоа јадеше само елита, ние како ученичиња, средношколци, и сега јаде само елита, не може сега тартуф да се дозволи. Не, сега се скроз други цените. Меѓутоа угостителите немаат услови да ги чуваат самите тартуфи. Штом го ставиш во фрижидер,
Толку. замрзивач, толку му е, значи. Мора секогаш, правило е да се служи свеж. Он може да издржи цирка, ајде, 20 дена. Не повеќе, значи 2 недели му е некаде тој животен рок. Па, Каде тоа мора малце да е го тоа. употребиш, да. Тоа малце, да. Да, во памучна крпа, на ладна температура. Сега се сеќавам, јас кога бев пала со Охрид, мислам дека беше, они имаа шокер. Значи тоа у рок од 10-15 секунди го рока на минус 40. Оние моментални замрзнувачи што се. Затоа ги викам шокер, така се викаат. И кога ќе го одмрзнеш, не го губи својството. Значи нема време она мразот да го изгризе, да го изгуби вкусот. Доаѓа малтене 95% ист, како што е во И пеете спас да, за свеж. Па кафанџија. да, ма кафанџиите не сака да фрлат 3-4 евра е машинава. Ти дава од замрзивач и кога ќе ти го стави на пица или на паста, тоа е гадно. Да. Гаден вкус, страшно гаден вкус. Значи тартоф мора да е свеж. Значи барем 10 дена или он ти е многу, можам да го опишам многу детално и приближно со праска. Како зелена праска. Чекај, правиме ова за вкусот на Да. тартови. Не, Мора да ти не за вкусот, него за Да самата арома. Што е позрел, како праска, Мора да што е ти признам, позрело, мора да ти признам нешто. Јас во живот тартов немам пробано. нема време да ти донесам. Ќе дојдам јас ке тебе и ќе пробам. Заедно ќе одиме. Так, може Те и така, носам да се сви. на тражење. Добро. Мислам имам Ама локација. нешто што испита вака што мислам што правевме овој со луѓе едно друго, многу вика дека има некој вкус на као измеѓу нешто кој на кромид малце. Зависи, не можеш да го дефинираш, тоа сакав да ти кажам. Исто ти е како праска. Значи, фул зрела, нели она е сочна, Да бе, тече, праска. само зрела, значи не она одмината фаза, е друг вкус. Значи, тука се прекршуваат милиарда вкусови, ајде можам да кажам. Зелен тартуф има некој вкус, ама тоа е се некој си 20%, ништо повеќе. Да се вратиме. Што ти вика Чишко Google? Тартов. Чишко Google вика тартуфи. Ма не можеш така бе. И- Сега на пример јас сум читал, ама не ми текнало ако идам по планиниве тартофи да барам. Не ми текнало ни мене да не беше Чичко Google и добра волја да побегнам од урбаното. Ни јас немаше да знам какво е тоа искуство. Значи прича усвари почна со тартофи, а не со кучиња. Да, Кучиња после ги кучињето, одма недела дена не помина од приказната што ми ја каже Чичко Google. Јас 3 ноќи и 4 дена не спиев. Влегов комплетно у тематиката. Купување, наоѓање кучиња у Србија, 5 бона, кеширање, две тренирани лаготи, Чекай, трагачи шо 5 за бона? тартофи, 5000 евра. евра, да, За колку кучиња? за две. За 2 кучиња. 2500 евра е кучи. Со тренинг. Добро. Па моите се малце поевтини, по 3-4 бона, али се тренирани да се убави. Так. И купување, тоа беше многу интересантен период од целата таа приказна. Сега знам, значи се прочитав, милиарда видеа изгледав, барање тартофи едно, друго, трето, кучињева се спријателија со мене како да сум ги чувал јас, пошто кога зимаш куче за барање тартофи, зимаш постаро куче. До година дена, некаде година и пол. Добро, иначе ти треба да За го да, земеш ги, мало. за да ги помине сите 4 сезони. Значи имаш сезона есенска за тартофи, имаш дури и зимска, и имаш пролетна каде излегуваат други врсти и летоска имаш сосема други врсти Врсти. на тартоф. Така да Македонија е богата со тартоф, нема кој крај нема, само треба трпение. Ми излезе една статија, сега не знам дали ќе ја најдам. Вика Македонија врие со црни, во Македонија вријат црни диаманти, нешто беше насловот. Да, така ги дефинира ради цената.
Да, ама да бидам искрен, не можев да најдам колку луѓе се занимаваат со тоа. Знам дека има само 7 регистрирани, као што ги, дали се Па регистрирани не, или познати, трагачи или фирми или луѓе што се занимаваат со тоа правиме мова. не сме ние регистрирани, значи јас вадам годишна дозвола и наведувам во кои општини ќе се движам. Малте Чекај, ти не. треба дозвола за тартуфи да одиш да се. Да, Не можам јас да отидам. пошто се сметат како заштитена врста, нешто тој фазон. Саш да ми кажеш дека од тука сега кој ќе излезам, да ми текне утре да идам под тартуфи, не смеам. Па прво нема кој да ти бара дозвола, зашто Македонија е, неуки се и да му дадеш дозвола, Јасно. ќе вика злато копаш. Ми се има случувано. Што правиш бе, трчи милиција по мене. Што трчиш, викам, не ти бегам ни ништо. Застани, дај лична карта. Што бараш тука? Што забариш? А ме слуша цело време каде викам на кучињата тражи. И сега тоа излегува се интересантно. Кој знае што тражи? А у шума злато, златари еден куп со детектори. Значи тартуфари не има, еве, тади да ги поздравам Васко од Удово, Васко Количев, дечко работи така, се труди околу тартуфи, Ангел од Струга, добро пријателче, исто Круме од Велес, тоа се тие некои први почетници у Македонија околу тартуфарство, да. Има сега и некои други луѓе со кои не се знам лично. Да, добро. Со овие тројца дури имаме и соработка и за кучиња и за тартуфи, он нема, ја имам, имаме побарувачка, значи Да. се покриваме еден друг. Мада јас малку последниве 2-3 години избегав од тоа барање или трагање за лични употреби само. Кога ми се јаде, кога имам гости, нешто така. Зашо ако 1 кило кошта, не знам, ај сега точно колку е цената, ти знаеш, поишам ја гледам дека има некои до 1000 евра стигаат килограм, некои тартуфи. Зашо би се откажал од таа работа? Пред 2 години Мислам, ме разбираш, као- Да, зошто? Самата таа работа ти носи многу опасности. Значи имаш змии. Имам чижми 350 евра за заштита од змии, од каснување. Подскоци имаш малтене на секое повисоко место во Македонија. Така да, Да, 40 степени, ајде оди шетај по шума. Се тоа е малце рискантно, посебно пролет, лето, кога излегуваат змии. Тој сегмент не ми се свиѓа. Налетуваш на кучиња, овчарски, имаш секакви приказни, секакви опасности. Дури имав прилика налетуваш на шарпланиција, ти си со лагот. со мачиња. Да, Карактерно. да. Лагота е како маче. Така да се тоа некако те оттргнува, мислам те оттргнува. Далеко од тоа, меѓутоа мора да си спремен. Не излези, барај, увлечки и мирен ќе си. Имаш стршлени, имаш, значи, носам со мене инекција против отрови. Значи, обавезно мора да си спремен за на терен. И златно Тоа на некој правило... начин тие планинарење уствари со одредена цел. Па да, планинаре, хайкинг, ајде да го Да, кажеме, да, одење, ајде да. кажеме, Со одредена цел, меѓутоа од целата таа ситуација барање се среќаваш со опасни ситуации. Еднаш на една пауза, Што ти си обично има правам десено тоа ќе те пауза, прашав, да. си носам кафе, термос, зависник сум од кафе. И само што седнавме, имав обука на едно ново. Зашто ме одби кафе кога ти понудив? Ќе си пиеме сега? Добро. Нема да сркаме, ќе бидеме пристани. И слушам позади мене звук, нешто помеѓу виење и лавеж, гаден звук. Се вртам, волк, ама од оние огромни бе, магарешки, така ги викаат, мислам. Што спориш? Поголем од шарпланинец. Висок, елегантен, лепотан, жолт, златен. Лепотан, баш. Не, самата она гледка супериорен беше, значи прекрасен беше како појава. Сега Што напре? носам
оној електричен шокер, баш за тие работи, носам нож. Викам, ајде ќе му наместам мрака да ме гризне, со што да го лупнам. Јас очекував напад од него. А кучиња? И кучињева прв пат у живот користам подвезник, каишка да ги врзам. И ради таа младава ги врзав, имав само еден ремен на ова и двете ги врзав и само што седнав и се случува тоа со волк. И среќа. Кучињева таа постарава сигурно ќе тргнела и тука би било што би било. Да, 100%. И ременот на нога и му се вртам, дај викам, те молам оди си, викам, нема ништо тука за тебе, му зборувам како сега што збориме на подкастов. Не, между. Да. Викам, оди бркај си работа, јас си викам, бркам моја работа, викам. Човече се заврте и што ме фрапираше чекор по чекор. Значи, толку достојанствено, толку без страф, не она да избега како некој. Како господин си, отиде си, замина, пријатно, ајде викам ние на контрастрана. И тоа беше таа случка, мислам, не беше опасна, не беше... Како бе не е опасна на колку метра? Па не мене ја немам страф од тие такви работи. Ја повише страф имам од стршлени. Може се случи. Змии. Па змија плюс минус. Змија поминува, ама од стршлени имам страшен страф. Значи знае дупка. Не. Некако нас не ми се имам аверзија од оса и од стршлен, а ги имаш у шума, па дури може куче да му чепне дупката, имаш и таква случка. Трчање побрзо од куче, значи трчаш. Откопување, пошто лаготите се кучиња што копаат, затоа и највише ги користат за тартуфарство. Ама што се случи, копа у дупка на стршени, кај што им е легло, пошто они знаат често пати и у земја да направат легло. Да бе, прават они на дрво и по излегуваат 1000 стршени, кај ќе одиш, што ќе правиш 5 убода, веќе е превише за човек. Ја од таа причина си носам, значи, инекција, урбазони, тие против алергии, глупости. Мислам да купиш време, не дај Боже, ако се трефне. Така да, тартуфарство, профи тартуфарство, значи не е едноставна работа. Ајде рекреативно ќе у некои попитоми места ќе прошеташ. Меѓутоа, ако се запикаш во некоја шума што се вика, треба да си спремен. Ајде вака за некои сега што се попалени за да бараат тартуфи од Моаветов. Може ли да се живее од тоа? Тоа може да се живее секако. Моментална цена е некаде 150 евра, сега зависи, нели, ако имаш договор со некој, му даваш и попуст. Да, добро, јасно. 150 за кило? Да. А што се овие цениве што видов до 1000 евра оделе, некои бели, некои? Па белите ти пратив слики, ги видов. Ги видео рака. 1-2 сезони работев у Србија. 5700 евра беше заклучна цена на 1 јануари на кило. 5700 евра. Да. Сега тоа е сива економија. Значи не одиш легално, одиш собираш. Зашто некој би дал 5700 евра за таа година беше ајде сушна да кажам. И го немаше белиот тартуф. Значи кога ова лето беше катастрофа. Прошлото катастрофа. Му треба дожд за да се одржи. А сега веќе касно. Сега почнува тура, природата прави некоја репетиција, се буди повторно, гледам дрвата повторно пупат, нови листови, што да, значи ако има сега. закачено тартуф за тоа, да се разеленува како пролет, ќе има добар тартуф. Значи сезоната не е затворена. Тоа не е врзано со време, како да речем од мај до јуни или не знам. Он црпи од самото влакно на самиот корен на дрво. Обично тие влакна не се тенки, дури некои се како чачкалица дебели. И он се е прикачен тука и се што дрвото акумулира, вода, течности од земја, овој он пие преку дрвото, свари јаде. Да.
И сега се зависи колку е активно самото дрво, Добро, само колку има... не можам да разберам како толкава цена достигнуваат онака. Зашто? Што за мене, на пример, да вријам ја пари. Разбираш? Мислам, зашо би седнал и би вечерал тартуфи? Ако тие коштаат 5000 евра. Добро, тоа веќе е престиж. Зборам за белиот, па дури и црниот, и сега Ај црниот веќе која е спомна цена, оке. Да, едно видео, не знам кој пејач беше, од странски вил, Дубаи. Сега еден, кажи го, он има специјален нож се користи за тартуф, како ренде, али ово е само еден нож, како за краставица. И му ренда и $100 му едно листче. Да бе, ми излагаат такви видеа. Да. Да, као да. И ово му вика доста. И ово ги брои личињата конобар и после му става у сметка колку личиња, Да, колку да. тартуфи, да. Тоа е Убаво рече престиж, да. Ајде, чалам. Кај нас мислам дека Има ретко. кај нас, бе, не знам, ресторани ве служат? Имам најдено бели на една локација. Имам слушнато дека гостиварско тетовско тука има. Меѓутоа имаме некој кодекс на почитување, тие што се знаеме, не им влегувам во терен. Сега сум слушнал Кири извадил таму или Петко онаму, јас да додиш таму, одам. Невкусно е. Невкусно е. Тоа е некое непишано правило. Барем ги почитувам терените на сите останати. Добро, твој терен е, значи, Куманово, Свети Николе. Па тој Козјачија. Од Паланка, Куманово, Свети Николе. Да. Тука гравитирам. Па и така сме и распределени. Тебе го и Круме од Велес, он е испод мене. Ангело Струга, он има викендица Прилепско, мислам тој регион си го брка. Пошто ти треба да имаш барем минимум 20 на 20 километри се исчешлено околу тебе. Кај да си или кај да најдеш базна станица, почетна станица, за да тргнеш со трагање. И сега што се случува, тоа беше главната приказна и хорор што го доживеав кога почнав со кучињата, стигнаа кучињата, нели се зближивме едно месец, два. Кучињата ме прифати, ајде одиме бркање тартофи, некаде беше февруари. Средина на февруари. И одење секојдневно, значи пауза ретко кога им давав, само кога врнеше. Пошто прочитав, сезоната почнува февруар, март. Така официјално пишуваат тие неуките, обично неуките ги пишуваат тие приказни. Минува март, април, мај, 4,5 месеци, не видов од тартуф. Скинав 10 кила скинав. Одење, машко одење. Прво почеток, ајде километар, 2, па да се раздвижиш, па после можеш и 5 да одиш, па и 10 удираш. Ништо, брате, 0. Тебе. Да, ладна температура, пролетна, и фактички го успорува да созрее за да го осети кучето. Што викаш, ти кучиња не ги бива. Да, и викам, фрлив 5000 евра, ама барем скинав некој кило, 10 кила не се шала. И тоа беше доста интересантно и еден ден паркирам и сега има една патека каде поминувам секојдневно со истите кучиња. И само што паркирав и тргнав по патеката, имаше 2-3 дрвца. Мислам дека беа, не знам што беше, дали дренка, нешто тој фазон беа, како грмушки. И кога почна едното да копа, другото да копа, кога се створи еден хаос, едно јаде, едно ми донаса тартуфи како јаболко. Не. Да. 100 пати минимум имам поминато на таа патека. Меѓутоа, не созреан, не пушта мирис и кучето не го детектира. И сега им дошло време, беше, мислам дека 5-6 јуни, затоплило веќе, они се формирале, направиле мирис и кучето ги, како луди, удараат одма. И кога ме фати една паника, тоа беше сега, не знам дали да собирам. Да не, дали да ги наградам кучињата, зашто нашле, нели, таа е процедура,
Да, Ќе ти најде, ти му даваш награда, па се тоа е оди slow motion. Кај мене беше хаос после 4,5 месеци. Така да навикнав и на тоа и има доста интересантни приказки. Ретко кој ги кажува. Ова на YouTube што гледаме се е фейк. Дев? Значи далеку од Ова нема нешто- да биде фейк. Не, ова е истина. Ја не крием од никој. Значи прво почнуваат да си созреваат на 300-400 метри надморска. Како се затоплува, август веќе и на 800 метри ќе најдеш, септември и на 1000 метри, значи му треба време. Што е повисоко, поладно е. Е, добро, да. Нормално исто правиме мојотка за овоши и тие работи. У Скопје у мај месец имаш нешто да береш на планина, Срешеве, например, у Маврово. Ништо, да. Нема ништо тие. Па Да, кај мене, раѓа. еве што се вика, скоро втора година, липи кога цветат у Куманово или у Скопје, кај мене после месец дена Да. почнува да цветат. Да. Она ми е најголем показател. Или дрвцата, се спуштам у Куманово, гледам се расцветано. Кај мене, брате, се зелено, нема цвеќе, само пуп. Така да исто и со тартуфот. Тргнува од најниско и постепено како се затоплува си се качува. Кај го има кај нас највеќе? Највеќе, секаде го има. У Македонија зборам. Па ја имам ишчртвано цела Македонија, значи малте не секаде сум поминувал добро. Значи ти треба одење десетина километри, пали школа, ајде сега ќе одам Струмички крај ќе да видам добро. каков е, што е. Најголемо барање беше, мислам тогаш кога ја шетав цела Македонија, за бел тартуф. Црниот го имаш. Најде? Да, најдов. И тоа најдов Само не кажеш Кумановски, кај, не, кажеш Кумановски кај. регион. А, Кумановски регион. па пак е тебе, значи. Да. Кај мене само доста лош терен, многу диви кучиња има, многу овчарски кучиња има, така да Тоа е нормално се. По планини, бе. тука Ти си тука ствари го- на нивни терен таму. Да, и тука го имаш тој ризик. Сега не можеш да му кажеш тој што има 400-500 овци и кози, дива лига е тоа. Апи, тоа е Планина нормално се. немаш рулс. Така да секој си го пишува правилото и меѓутоа го има. Ово ми е Томе интересно. исто Јовановски, он е од некоја тука скопска околина е. Мгм. Он се сериозно занимава и со тартуфарство, меѓутоа он е со сите пеќурки врзан. Правиме со мој него- за врган, лисичарка. Да. Па човекот е израснат у шума и собирале фамилиарно вајда пеќурки и нема која врста не знае. У Македонија некаде регистриравме Тоа е сериозна работа со печурки. околу 80 врсти на тартуф. 80 врсти. 81, да, имавме соработка со Природно-математички факултет. Па колку врсти има во Македонија? Околу 81. Мислам, не во Македонија, туку генерално беше тартуфи последната информација. И после малку со тие асистенти дојдовме до некои куршлусни ситуации, па прати ми по карго, па ова она, наоѓаш, им нудиш да видат што е, па уште да одиш да праќаш по карго и малку се замислува чисто од тој аспект, ајча, Да. ама најдете си друга будала да ви дава материјал за работа. Тора колку тартофи има? Не во Македонија, туку општо. Че има 80 во Македонија. Па искрено не ја проследив таа информација, не побрав да видам Ама у кој знае која колку земја се? колку има. Па мислам дека тука е, не е повише од 100. Тука некаде варира цифрата. Добро, чекај, гледај сега, земја домаќин на тартуфите и Италија, така? Колку Беше. што- Беше. Италија е исцрпен ресурс. Истра исто така. Значи она е Истра и Италија, тоа се е исцрпено. Тоа се доаѓа Тебе? кај нас и у Србија и откупува. Чекај, како исцрпено мислиш? Сакаш да ми кажеш дека... Па ако на пример у Скопје има 20 трагачи, у Добро. Милано, ајде, харикирам, ќе го земам за репер, имаш 30.000. Така да се тоа што размислувало дека ќе се обогати со тартуф и да се обогатиле многу луѓе. Джокер, на пример, од бел тартуф, значи над пола кило, не го продаваш како пола кило тартуф, тој оди на аукција. И сега тука можеш да пукнеш цена и 50.000, и 100.000, и 150.000 евра.
Значи ти оди на аукција. Дај да бараме Ајде да бараме. Така да еден таков да најдеме така готово, да- после па ќе бев ја, одмараме. ти викам 2 години на терени каде што има само бел тартуф. Мислам убава пара. Добро, ај сега кажи ми колку пари направи од Белтартов? Не. Што не Сива економија не се кажува. Не знам, се вртеа големи цифри. Добро, се исплатеш. Да, комби, секој ден имаш 2 комбиња за Швајцарија што одат, така да се што собереш, утре ден пакуваш специјални кутии директно Швајцарија, да. Они конзумираат највише. Па добро, Швајцарија, мислам. Што правиме моја? Ние живот швајцарска. Да, или да, мој да, живот. Така да, Да. А што е прича сега гледам сите почнуваат нешто да прават, не знам, путер од тартоф и масло од тартоф и тоа е некој тренд има, знаеш, како Тоа е, еве нека ми се налутат сите, тоа е страшна хемија. зашто ги? Не постои природен начин да направиш путер со тартуф. Да, со тартуф. Меѓутоа немаш арома. Значи путерот ќе го измутиш, Да, бе, путер ко путер. сега. тартуфот на 40 степени ја губи аромата. Значи ти остануваат само оние црни флекички, траги. Мгм. Тоа го виде, ти пратив, Нека ти мислам мало сирење дека ти пратив Прати слики. од таму истражив што е тоа, како е Биено во сирењето сирење. имаше натраг од тартоф, така? Да, тоа беше у самата процедура кога се меша сирењето, нарендавме тартуф. Никаква арома. Апсолутно никаква арома. Де? Значи пробување едно година и пол потрошив на продукти. Или ти кажав дека сум гастроном, ајде да видиме што, како, зошто. На крај купување ароми од Италија, ароми што се на Арома со вкус на тартоф. па со вкус у наводници на тартуфи. Тој Да, што да, јаде добро. тартуфи, не, тој што јаде тартуфи, Мене можеш да Далеко ми е, излазеш, да. види го тартоф. Да. сол со тартуфи, значи нема врска, ќе му капне една капка арома што е направена значи на база на нафтени деривати. Значи од таму доаѓа таа арома, нели се вади петролеум, нафта, се тоа се сепарира. Сериозно. Да. Тоа е на нафтена индустрија. Сакаш да кажеш дека сите овие производи као демек тартоф, Се е фейк. све е фейк. Се е фейк. Кој ќе ми извади арома од тартуф, ќе го часта. Ќе му давам 10 кучиња и Добро, не знам. зашто е невозможно тоа, еве, например, ти се разбираш од тие работи. Па Си затоа ти пробувал кажувам, да правиш? На 40 степени оние губи самата арома. Значи не можеш да го ставиш да го печеш. Мислам ти ќе го испечеш, ама арома нема. Е сега остануваат оне 75% протеин, остануваат и други корисни работи. Ајде да го ставиш на некоја прикладна температура каде не би ги уништило тоа. Меѓутоа аромата ја губиш дефинитивно. Го немаш мекот, го нема мирисот. И затоа се користи свеж. Елитните ресторани со Добро, и така Мишелин го или почнавме со- малото, со него тоа Мишелин не- или со некое високо реноме, не мора сите Мишелин да се, ни подразно не користат продукти од такозвани тартоф. Ни подразно. Па се знаат. И па не можеш да продаваш чиста хемија. Мислам во рете. Меѓутоа за мене тоа е лажење. Па де факто лажење. Мед може да помине со сушени тартуфи. Значи тоа е единствена опција што сум ја правил Како и сум ги ја сушиш, продавал. така, ги сушиш и ставаш Па обичен да, мед све. благо сушење оди. Не оди фул, пошто ферментира. Ако е Знаеш, што ќе ти кажам, не знам дали знаеш уствари, во Гинис што пишува. Вика во најскапиот сладолед и најскапата чоколада има тартуф. Да, не ми изненадува. Меѓутоа, дали го има вкусот на тартуф? Нема сигурно. Ние можеме да ставиме у било што у леп. Така У го пекара почнавме е. Моабетов, нели, Да. кој рече не можеш да го замрзнеш, а сега имаш у сладолед тартуф. Значи, Нема шо дека? врска, значи тоа е се маркетинг трик. Тартуф, Да. сол со тартуф, мислам, окей, брате, печали на еден начин,
снајди се, меѓутоа ја лично тоа не би го правил. Дали е вистина бе, знаеш, му кажував на еден другар дека ти ми гостуваш, ја ти правиме мој за тартофи едно друго. Вика прашај го, вика дали стварно вика има луѓе што палат шуми, затоа што вика тартофи највеќе се наоѓаат во пожарени места. Не. Значи пожар што беше лани. Сам не разбираш како шума во пожарени, сега на пример не ова, ама не, мене ми уништија на Козјак лани, мислам дека. Не, полани беше пожарот. па Кога гореше Козјак планина, огромен масив е. добро. Да, граница наша со Србија, од Куманово до Паланка се протега. Ми уништија не знам колку, по едно 10 терена што Пожар, имав. пожар? Да. И? 10 пати имам одено после тоа, ништо. А пред тоа имаш тартофи. Да. Па ги имаш тие терени, како да ти објаснам сега, Зашо например, кај Моаветов не ми е јасно. Као демек изгорено дрво, па не знам што палат. Не. Можеби кога ќе заврши некој процес 5, 6, 7, 8, 10 години, Па после тоа да се... да, пепелта е корисна за почва каде. Тоа е генерално за Да, све. за се е корисна. Убавче ставаат пепел. Сега, да, ставам и јас. Али после некој извесен период може би ќе има. Еве ја ти викам 10 терена најмалку ми уништи. Мислам ми уништи пожарот или тој што го подметнал. Али генерално не е врзано со пожарени места. Кај нас дури се губи кога ќе исечат корија, Добро. знаеш, шума, корија и си зима некој селјак дозвола да си ја исече, му треба дрва, ја сече, таму сум наоѓал тартофи, до година више ги нема. Или несовесно барање и наоѓање. Го наоѓаш и ја оставаш дупката како што си го ископал. Апсолутно се треба да се врати на место како што било претходно. Осем тартофот да ти е во торба. Значи кога ќе го најдеш, Добро, што ако го го оставам вадиш? отворено? Нема да па порасне пак. нема да порасне пак. Има мицелиум. И значи ако ја оставиш отворена таа дупка, тоа се суши и пропаѓа. Ако си ја затвориш, затрупаш пак со листови, да не оставиш трага дека е тука чепкано, наредна година пак ќе добиеш тартоф на исто место. Така се уништуваат тартофи, да. И не само тартофи, Тоа е дури и усвари вргањ исто. кога бера... Тоа е исто, да, и врган и чај, и тие работи, Да. например чај го берат со корен. М, Тоа е тоа. Многу погрешни тактики. За среќа кај нас и нема многу трагачи. Значи Македонија е оскудна. Не знам, Нема ни пласман. моето изгледа Македонија ќе добие уште еден трагач. Па интересантно е како хоби. Плюс можеш Ја нели ти кажував, храна сакам си да обезбедувам за кучињева од тартофи. како во тартофи храња. Земеш кило тартофи, шиткаш 150-200 евра, си Да. купуваш џакови храна. А, Сами се Ја само помислив издржливи, тартофи да не им како даш да соларни- јадат. Како соларни панели, само издржливи се. Да. Кажи ми за кучиња, бе, нешто. Кучињева Сега знам дека имаш едно од најголемите легла на одгледувачница. Најголема Да, на логото Па и во Мањоло во кога ти Македонија. легна, да, и легла, кога ти Па легна. добро, се. Да, имам преку 20 и нешто кучиња. Имав Ти среќа. сега си целносно насочен кон тоа. Од Да, кога, нели рече малце го остив тартурството на некој Да. начин. тартофарството И се усвари ти е дистанцирав и- главен бизнис на некој начин по наводници. Па може да се каже главен бизнис, пошто се работи за, ајде да кажам, пристојна цифра на пари, мислам, па и голема за македонски услови. Меѓутоа и имаш и големи давачки околу сето тоа. Едно водење у Женева, у Швајцарија на светско World Dog Show, што беше чини. Тоа куче треба да го спремиш, да го транспортираш, да отидеш, смештај за тебе Швајцарија, смештај за куче, Добро, ама сега учество. тоа, например, ако освоиш таму награда, веројатно ќе крене цената на кучето уште повеќе. Па Без на да, кучињата. па да, дефинитивно да, на малите. Лани освоив, женката ми освои второ место. Све усвари тоа е инвестиција на некој начин. Инвестиција е да, али треба да знаеш правилно да ја менаџираш. Да. Не е само купи куче, чекај ќе го спарам, ќе ги шиткам. Јас имам зборувано со многу
хајде многу, со најмалку 15 луѓе што продаваат лаготи, луѓе не ги давајте за 150 евра. Тоа куче вреди. Ќе ги давам за 50 и гратис. Ја у година можам да изведам 100 кучи, 100 легла, 100 кутренца. Не е хумано, вика, тоа што го правите. И сега он трља раце, му родила 9, земал илјадарка, оп, ќе одиме удорен на одмор. Не е тоа. Значи, од генетика, крв, боја, сет мора да ускладиш. Пред некој ден бев кај Денис у Скопје, ветеринарот, он има рентген, снимање колкови, лактови, значи се мора да е по ПС, кучето мора да е перфектно од генетска гледна точка, 5 генетски болести тестираме. Луѓе не прават, да, дали едностилна А не, тоа ќе те прашав, колку пати си бил ти да се снимаш или нешто? Ние не водиме сметка за такви работи. Ама за кучето? Па за кучето, ако сакаш да ти оди у Европа, имам куче, значи, малтене скоро секоја држава у Европа, имам у Канада, имам у Америка, имам у Русија. Највише имам у Америка, дадено кучиња, Русија имам 3-4, и тоа фрапантно беше, луѓе си доаѓа, од Канада доаѓа. Доаѓам да ги земам тие две. Да. У планина, у градиште. Имаше една интересантна ситуација, чекај. Ова е доста интересно. Имаше една интересантна ситуација, правеа санација на Искрин мост. Мост огромен, 150 метри е, и висок, мислам дека е 30 на метри, голем мост. И правеа санација на тој магистрален пат Куманово Свети Николе. И луѓе по навигација и се спуштиле у река. Од Чешка дојда. Среќа, реката чинја преку лето знае да биде 10 сантима, да се цедурка. Да. Ама жената се уплашила и ми врти на телефон. Игор вика, ние возиме во река. Како викам во река? А имаше направена некоја алтернативна рута, нешто али кај тоа, нема на мапа на ништо. Да, е нормално. Човекот ги нема патиштава наши на мапа, не. Циркуси беше. И викам, Македонија моја, викам, луѓе од Чешка по река возат да дојдат куче да земат, викам. Имаше свакакви ситуации. Вика, ние сме у река, вика, ја газиме реката со кола. Како би, викам, со кола ја газите реката, вика. Има. Добро, као ги продаваш кучиња? Мисламе, се имаш колку кучиња? Упа, 20 преку не рече. 25-6. И сега чекам уште Кај ги чуваш? две легла. Види, ја видов слики што ми праќаше вчера, ке тебе дома беа сите исполигнати на каучта. Така. Тоа е малку, ајде да кажам, и дел од маркетинг. Так. Си имаат своји простори, значи не боксови, не кафези, не преферирам чување по такви услови, дури немат ни каишки, ни ременчиња околу врат. Има две простории, едната ми е каде што ми се мајките и младите. Добро. Другата е со 16 прегради, амерички врата, си легуваат надвор кога им се оди у тоалет, значи се тоа е регулирано, нема значи она миење со црево, мокри кучиња. Си живеат еден фристайл, слободни у 1000 квадрати, 900 и нешто квадрати ми е ограден тој простор, посебно за нив, значи. Дали и надвор и внатре, мислам имаш и... Да, на дожд, на снег бегат внатре, секој си има свое место, се им е средено, изолација, топ. Грееш? Затоа Зимно време? не. Изолација, викам, што е изолација. Еден кров ми е направен од земја. Аха. Патосиран, да, и дојдов до идеја, викам, чекај, зошто керемиди, глупости, ова, она, викам, Па да. мајстор, викам, прави ми, викам, даски, викам, стави ми, викам, 35 сантимски и 40 сантимски даски, околу оквир направи ми, викам, направи ми крз внатре, врзи ги за кровот, тоа е 6 на 4 некаде, 24 квадрати просторија. И ова ме гледа човекот, мајсторот, Шо ќе село. правиш? Ама што, вика, што ти текна, вика, не можеме така да правиме. Прави ти, викам, што ти кажувам. Ставена се изолација, најлони, она, Да, како се да не викаше капи, друго, да. И викам, ќе го полниме со земја. Абе, што збориш, вика, со земја?
Кај се видел, вика кров од земја. Прави и ти. Брате, сега кога ќе влезеш внатре 15 степени е разлика. Значи ни сонце Да. реагира на неја, нити па А зимно минусна време? температура. Зимно време не може земја, да. тревата има трева од озгора слој трева 20-30 сантиметри. И не му дозволува никакви температурни осцилации. И прекрасно. И затоа пуно, мислам гро од овие професионалните одгледувачи што се исто по Европа земаат од кај мене. Знај дека кучето е физички спремно, не мора агилити, тренинзи, шетање. Они имаат Ги тренираш ти? Сами се тренираат. У 1000 квадрати живее слободно, трчи кога сака, Не, шпринта зборам- кога сака. Спорам да што е, например, веројатно има многу луѓе што сакаат да ти купат кучиња, поради тартофи, нели? Мислиш на тренинг за тартофи? Да. Имав у почетокот, да. Меѓутоа, таа операција ја откажавме. Зашто? Зашто? Неуспешна операција. Мислам, спремаш Добро, да, сите спремаш треба да- куче, спремаш куче доктор. Че куче доктор му го давам, нема утка. Ама човекот не е спремен. Сите типуваат на куче, дека кучето е фактор. Не, брате, ти си фактор. Ај однеси го на стадион и баре тартофи. Или покрај река седни и го камења и баре тартофи. Значи, ние не сме едуцирани како луѓе. Че треба Да. да седнеш на Google Earth, да погледнаш. Ќе дадеш на кого било, бараат куче за тоа, ќе го дадеш, па Па после имав ти си такви- крив, имав слушај такви ми да е ситуации, погрешно куче да. или... Така. Имав таква ситуација, не е битно, не ги именувам луѓето, 2 такви, 3 ситуации. И поминува месец дена, не го носи кучето, ова децата му се играат. Ало тоа куче ти е за тартуфарење, однеси го у шума. Ај денеска, ај утре, ај па ладно да не е ова, она, лагото издржливо на минус 50, мислам. Има подкрзно, колку и да е ладно, они се бањаат у река у декември, у јануар, моите. Да. И така да престанав со тоа, зашто човекот не го изнесе кучето 6 месеци. После го изнеса, а вика Јур, ова не бара тартофи. Па давај му смоки како што му даваш секој ден, викам. Кај ќе Бара ти бара смоки, ќе тартофи? бара смоки. Да. Така да ние сме неедуцирани. Значи тука има огромна материја што треба да се помине и да ја помине човек, да знае каде да оди, на која надморска висина, на каква почва. Да, да. Има цела филозофија. Види. Ме разбираш, вргањ ќе ти никне, ќе го видиш. А ова е како да се кладиш таму на коњи, кој коњ ќе победи. Добро, зашо мора со куче да се бараат тартофи? Па куче е по ентерот. Ствари, да, ти не- ќе го под однесеш- земја не можеш, ти ќе треба го да однесеш, копаш. да, не го видиш, Да, не да, го да. знаеш каде. Ти ќе го однесеш на регија. Ја, например, кога ќе застанам со джип, обично со 2 кучиња одам, некогаш 3, отварам врата, значи одма момент знам дали сум на вистинско место или не. По реакција на самите кучиња. Значи, ако има тартоф у близина може да е и пола километар, значи они одма душкаат. Ако си они седнат, значи не почувствуваат ни 1% од мирис на тартоф во воздух. Джабе, брате ми. Тере дали. Да. И тука се случува, ќе го однесе у шума некаде длабоко, нема врска, значи ни вргањ не расне, он Шо е- бара тартофи. Што е прича со оваа раса баш? Зашто гледав дека Со што? со Ромањоло. Па расава Шо? има перфектен нюх. Кај тие, не и можам да сем- земја вучек утре да Не. истренирам или Па имаше обиди со лабрадори, со такви работи. Секој куче ќе ти бара. Меѓутоа вучек е тврдоглав. Тебе ти треба динамично куче. У Италија се одржуваат надпревари за брзо или најдобро барање на тартуфи. И му Имаш ти дава одено како таму? пола стадион, не, али имам виж тоа видео не ти го пратив. Имам поставено мамци, значи тартуф копаш под земја добро. и го пушташ кучето. Кучето не смее да погледне ни Рајко, ни Трајко, ни Петко. Значи, финта е тие 7 тартуфи што си му ги закопал, сокрил, под гума, дали под дрво, под пањ, под било што, да ги најде. Удира на еден, удира на второ, удира, значи за неполни 20 секунди она најде 7 тартуф. Да. Браво. Браво. И
и тука, мислам, тоа некое врвно ниво на кучиња трагачи. Добро, стварно. И никогаш не застанува. Стварно може тартофи со свињи да се бараат. Да. Зашто ми излезе кога демек вика можеш да истренираш куче, свињи и гулаб. Па ние имаме А во Русија чак и со мечки вика бараат. па со Да, не мечка. знам тоа. Со мечка тоа не знам, дали беше некоја меѓутоа заебанција или стварно. ја имам хроничен проблем со дива свиња. Како се Значи ти влегува на терен кај што знаеш дека има тартофи, значи ти копа. да. Ама добро ако копа знаеш кај е. Топ. Ама не е топ, ти го уништува тоа место. Ти се треба да вратиш пак, зашто мицелиумот до година више нема да ти даде на тоа место. Да. Она го ништи фактички. Она ќе се најаде, ќе знаеш кај дава на пример, меѓутоа после наредни 5 години немаш тартофи. И они ни прават проблем. Дививе свињи јадат тартофи? Да. Не само диви свињи, и срна, и зајак, се што може да дојде. Се што е у природа, се реагира на тартоф. Чист протеин. Ова со Животните куче, знаат. ова со кучињава ми е интересно, зашто ја имам кучиња. Добро, ја имам пинч, него сигурно не можам да го истренирам да бара. Чивава може да осети и пинч Не, нема шанси. 5 метра под вода мирис. Што збориш? За чивава знам со сигурност. Добро, вајде и пинчот. Порано Братски- чивави користеле во пошта. Па зашо не тренираат пинчови чивави за... Слаби се. Лош терен, киша, дожд, Да, не може. Кал. Ќе земе, ќе се тресе, ќе прави. бел тартуф ти расне значи од 30 до 70 сантими под земја. Кој ќе го ископа Тоа е интересно, на пример, мене Пинчов ја да отидам на 10 метра, нема да ме познае визуелно дека сум јас. Мириси. Ама на да. Ја кога работам дресура на тартуф, ракавици. Обавезно на рак. За него па го прифаќа твојот мирис. Не, Да. да. Сега што вика тие неискусни дресери или како да ги дефинирам, луѓе што продаваат Добро да. тренирани кучиња. Па не искусни што реално. Вика дојди брат, ќе го пробаме у двор. Чекај брате, моје куче го знае секој сантим од двор, што и да му ставиш, оно ќе најде, значи нема логика, али луѓе паѓаат на такви фори. Куче се пробува во шума. И тоа Што ти има бираш луѓе што сакаат како да купувач, го ти пробаат. бираш на која локација. А не у двор кај тебе, Да. 1000 квадрати двор, она му стави, ова тој куче го знае тој двор на памет. Како те наоѓаат луѓе за кучиња? Сака некој човек да купи куче, така, и како да те најде, дека такво куче треба да купи од кај тебе. Па голем дел Освен ова, нели гледам голем на дел- Инстаграм. Да, Инстаграм и Truffles Фејсбук. Macedonија. Има и на реклама, 5 некоја реклама, ми оди, обично по препораки. Сакаш квалитет, Од човек на човек. да, сакаш квалитет таму, сакаш добро, увезено, вие шверцано од Србија Од за Америка, 150-200 евра. како те наоѓаат? Социјални мрежи. Социјални Значи, мрежи. пак Инстаграм Да. и- Па Фејсбукот ми е најактивен и Инстаграм имам, не знам 8-9 илјади што ме пратат. Али Фејсбукот ми е више пред блокада, мислам дека 5200 ме пратат. Али генерално и по Европа и кај нас се оди со препорака. Че до сега немам зезнато никој здраво право куче и што е најинтересантно, Добре, сите каква е што процедурава? Треба, на пример, да му извадиш пасош на кучето, така, за во Америка да го пратиш. да, И го качуваш во авион, да. така. Работам со фирми што си вршат транспорт. Ја само го носам до Правиме одредена момент за локација. тие луѓе што не доаѓаат нели до тука, што Да. веќе што има. Имам у Америка е home delivery, значи на врата му го носат. Стварно? Да. На врата му го носат, му го средуваат пред да го однесат. Тоа го работи еден мој пријател од Нови Сад. Како му го страдуваат? Ако се искакало, се тушира, се средува, Аха. си имат како базна станица, например Чикаго, Тоа е стрес за кучето. LA. Па генерално не сум имал некоја поплака за стрес, баш сега имавме, пошто Америка донесува закон од 1 август, М. помало од 6 месеци не може да влезе. Куче. Тебе сакам да купам ја мала куче, на пример, неќам. И сега
ми се деси ситуација на 2,5 месеци да морам да го праќам куќето. Женава си го плати регуларно се. И ме напна, И не сме. Игор праќа го, ало викам, мало е куќево, викам, остави го, викам, да пркне, викам, страф ми и мене у авион, како ќе издржи се, мада комотно име у авион, не да кажеш, не се фрлени. И знам Добро. дека фирмата што ми работи транспорт, доста се педантни по тоа прашање. И јас уште бев на пат се враќав од Нови Сад, пошто останав еден ден да одморам. Ми стиза видео од Сан Франциско, жената го земала куќето скока, рипа. Игор вика, воопшто не е уморно, вика куќето. Патот. Вика, да. Куќе скока, рипа, весело, мавта се опашче, трчи. Браво. И викам, таков карактер има. И е презадоволно е. Мислам, тоа е последното сега што го пратив. Сега ќе видиме овие... Сан следни. Франциско го прати. Да, Боже. да. Калифорнија. Дај прати ми мене натаму некако. Не, бе. Добро и тука, а? Тука е најдобро. Па. Македонија е... Колку и да Види, е сега ти си плукаме, сега ти си на добра локација, така да тебе ти е добро. Кажи ми нешто, бе, ми праќаше вчера овие сликиве што ги видов куќава. Ти нешто ја направи куќата у шума, така, од кучиња. од кучиња. Да. Како бре од кучиња? 2 кучиња, сите прозори. 3 кучиња, Фасада. фасада. Едно куче, кров. Добре се, да цениве. Ама не се толку добри кај нас. Македонија како пазар не ми е Можеш тука интересантна. мислам, Криво ми е што Има што дава на пример некој за тоа куче 1000 и не знам колку се, ама Македонија некоја просечна цена ми е, македонска цена, толку у договор со некои исто што сериозно се занимаваат со лаготи, 800-850 евра. Таа цена ја нудиме у Македонија. Ама истото куче можеш да го продадеш Истото од Чешка, куче- ми спомна Чешка пред некој Еве ден, сега, ми спомна не крием, 3700 отиде мажек. 3700 евра. Да. Така да 10 кучиња тоа се сериозна цифра, али треба да уложиш. Добро, ама правиме Прилично мовет кучиња со труд. педигре, со татко, мајка, Види, со чуда, со сите не знам луѓе се се. фаќаат за педигре. Педигре е обична играчка, значи тоа е наједноставно. Мораш да го имаш тоа педигре, 1000 денари, не кошта ништо, али многу побитен фактор е генетика, здравје на самото куче, значи не смееш Чекај, бе, да париш. ти му правиш на секое куче испитувања. Да. Да, 200 и кусури евра од куче. Марибор лабораторија, таму се праќаат примерци од крв, сушена крв на газа и ти стигаат резултати. И сега ако е, Што дека например, ја направам тоа, човече. може да има проблем со крзно, може да има проблем со епилепсија. Сите тие основни болести, Моето куче ми е епилепсија, пинчото. е, Од мало, негде од 7-8 месеци. па ради тоа се прават сите тие испитувања. Сега луѓето, знаеш, И мене ми е... не го парев само ради тоа, мажеке. Можеш да го париш, значи, само со чиста кучка. Како? Ако не е носител на ген на епилепсија. Абе добро, кој ќе нас прави. Можеш. Тест ќе направиш, ако најдеш соодветна Готово сега женка. старе пинчов има 12 години веќе. Да. Добро, веќе е дедо. Да. Можеш, ти викам, тие комбинации се прават, значи само со чиста и тука отпаѓа кериери ќе бидат 25% од родените кучиња, или ајде да кажеме 2 кучиња од 10 кучиња. Твојот пинче А, пак. кериер, 2 од тоа легло со чиста кога ќе ја париш, ти си останат кериери. Али не е страшно, али ако ја спариш носител со носител, тогаш сите се Да. болни. Не, мојот е цел животна терапија. Каква терапија? За епилепсија. Не сум имал ситуација да имам куче со епилепсија. Има бе кој за човек, кериери има, сум например, имал, значи носители на генот. Сега он не исполува никакви симптоми, нема ништо да ти покаже. На кучиња се им даваат и некој по. Моја уште зема фенобребитон. Тоа што му даа, што им дале на деца и за температура пред 20-30 години, може и тебе ти дале, мене сигурно ми даа.
Ама има, например, сега некои, не знам, некои напредни, као поздрави по едно друго, да, ама ја не му сменив, добро му иде со тоа. Не му ни мењај. Да, Ако му иде, не му па ни шкеве го мењај. 12 години има. Не му ни мењај. Да. Измислија се секакви лекарства, секакви глупости. Колкови, мислам, ало, брате, куче трчи, баш сега имав една конфликтна ситуација со таа пријателка чешка, снимај ги колкови. Ало, кучево на светско првенство од 170 лаготи зима второ место, ти ме тераш колкови да му сликам, па ако има проблем, секој ќе го види, секој добар суди, и тоа суди е на светско, не на локална изложба у Свети Николе. Значи, Пак секој почнавме ќе- за кучиња, за тартови. Чекај, ме интересира за место. Кажи ми, сега Место, ти отиде од град у планина. да, А, у шума. би се вратил обратно? Не, Да речем, од шума во град? Не, без размислување. Уште 100 пати не. Деве. Аверзија више има. Кога треба да идам, да се Сега, видам значи, со дојде некој, тука, мислам дојде тука да снимаме и ти треба 2 дена одмора, нака за да се вратиш многу далеку, нормално. 22 километра сум од Куманово, 15 минути возење, тебе докај тебе колку ми требаше пола сат. Не е спорно. Ама тој хаос сега е уште мислам погадно од пред 2 години. Добро. Немам нерви, немам енергија да го избувнувам лесно, така да по природа сум и со краток фитил, така да ќе ме исече, некој ќе ме претрча некој. А се вози како у Тексас кај нас, тоа така да Да. страшно е. Не знам. И што е тоа што те... Брате, Онакаш. влегуваш у друга... Види, ја ти ја видов вчера куќата со сликиве. Имаш убава куќа на планина. Фала за Немаш- убава. Да, немаш комши, немаш ова, немаш она. Имаш мир, тишина е да ќе речам, така. Мирот нема цена. Ама нема цена се. Да, ама Не. треба некојаш како да ти Не кажам сум ја сега, изолиран. Јас сум изолиран. Не ти Кога фали ќе си онака- легнам, Не ништо. ти фали некоја динамика Не, да речем. не. Не знам сега Ама- како да. Па ти поголема динамика од природа здравје. Што е динамика се упре. Еве сега моментално динамика ми е да спремам дрва за зима, значи да наредиш, да средиш. Да, уствари цело има. Види, ја Не, живеам, немаш ја слободно отидов, време. ја отидов од стан во куќа и цело време имаш обврска. Ама јас сум таков човек. Кај мене само Сакам да само се чепкам дворот во 1500 двор. квадрати ми е само куќата кај што ми е. 1000 квадрати ми е само кучињата кај ми се. Тоа се веќе 2,5. И имам уште 3-4, не знам, 7-8 ли се колку Место. 1000 квадрати, да. Тоа треба сега да Ми оградувам, кажа имам вчера некои зашо- Да. некои планови визии, дали ќе биде некои бунгалови, некој камперски свет, нешто така у тој фазон. Ама па од друга страна да се плашам ќе си го изгубам мирот. Сакаш да го шириш, да речеме. Па не, да направам нешто што нема у Македонија. Еве ти клуч, еве ти бунгал, имаш дрва внатре, имаш се, имаш тушка на централен дел ти е, значи тоа ќе ти биде само за преспивање, централен дел ќе ти биде нешто као така наречен, најде ресторан за сите или место за собирање и си одмориш како да си дома. Ама тука ти викам, доста ми е страф, Добро, тоа е голема инвестиција. ќе си го изгубам, Ама да, ти го мирот. изгубиш мирот. Така да сето тоа што сум го досега правил ќе ми биде залудно. На некој начин ќе се вратиш, ќе бидеш у шума, ама види, па нема целосно да го изгубиш мирот. Нема да го изгубиш мирот како да го изгубиш мирот кога би дошол во Скопје или во Куманово. Пак ќе бидеш таму. Така. Жално ми е да кажам, немаме ние Ама ќе им- менталитет, Ќе им дадеш можност и на другите да го доживеат тоа. Немаме култура за такво нешто. Че такви места има по Словенија. Словенци живеат типично како мене. Значи Словенија е цела од раштркан тип, си има и мање, си одгледува таму дали крави, мислам претежно се сточарски крај со крави. Значи лега Мерцедес паркиран 100.000 евра и до него легнала крава.
Он кравите си ги чува како ние машки у двор. Да, добро, да. Не ги чува како нашиот селенец уштала, цели калневи, Лепешки никакви. стави. Да. Чиста крава, брате мили, гледаш толкава полатон крава. Значи сум имал прилика да гледам такви домаќинства и баш у едно домаќинство у склоп на тоа си имаше за гости. И плюс автокамп направен, јавен тоалет, јавен туш кабина, она судопери, Ти можеш како да го крани, направиш. како кампови, тие такви. Да. Али си доаѓа со комби финец, данец, тргнал у Грчка, ти си остане кај него еден од два, овој ќе му понуди домашни Зашто да не специјалитети. можеш да направиш такво нешто и кај нас? Па ти викам го губа мирот автоматски. Автоматски го губа мирот. Па добро, са не можеш да... Не очекувам дека ќе остане нефреквентно. Кога ќе му дадеш селска кокошка, домашен патлижан, домашно сирење, жолто, бело, козјо, кога ќе му ги дадеш сите тие салтанати што се вика тинтрања по македонски или кумановски, Да. кај брате мили тука ќе остане мирно. Немаш, губиш мир. Значи зборам Направи го да биде тоа еко, луксузно, бе, да не може некој да не може и секој органски да дојде. управа смисла на збор. И па тоа ти гам луксуз, да не може секој да дојде. Па не можеш сега да пукаш некои цени. Ајде, кучиња одат скапо зашто од државата што ги купува се скапи. Значи у Америка минимум цена е 3,5. Ја не можам да му дадам испод таа цена. И него таа цена му е прифатлива. У Русија е 3.500 евра. Па нагоре. Значи, И Русија е на рамниште со Америка, саш да ми кажеш? па и малце поголемо. Аман. Да. Па тоа што знам од пријатели тие што сум и натаму контакт, значи со секој што имам продадено куќе, малтене сум у контакт. Русиве, од како почна ова, Путин им даде многу повластици. Живеат многу подобро од претходно. Дали да купи некој социјален мир, Па сигурно. се слушаме со тој пријател и он ми се јавува, руши прозори, менја врата и што правиш, викам, ратувате, викам, граната ли те погоди. Не бе, вика, никогаш певец не било поевтино, вика, и дрво, вика, како сега што е, вика. Како викам тоа? Абе, вика, цените се, вика, скроз доле. Така да, русите имаат стандард, Зато се мирни се. имаат култура пред се, значи висок степен на култура. Американците да Американците, цените горе. па ваljda затоа ги купува. Не, имаат они и нафта и газ и Да. изобилие, струја му пушта за некоја смешна цена, ние плаќаме тука астрономски цифри. Мада, ете, ајде сега, нели, имаме Тоа не највише е само за- плантажи, за панели, за фарми за струја, ништо не смени тоа кај обичниот народ. Добро види, имаме пати у земјоделство и во секаква индустрија, така да што дека имаме добра почва за патлижан и пиперка, иди на пазар, пола патлижан е увезен од Албанија. Па тоа да. тука треба да се преземат некои чекори, не знам. Зборам ја- за онака, за обични Па работи. вчера баш па за ја не друго. пратам телевизија И ја и не пратам вчера ми налета тајмк го отворив Мгм. пакистански и индиски ориз. Па да. А кочански стои. Па, Брате, не можеш да увезуваш. Имаме ли? Имаме. Крај. Ако не не знам, фали, ама види, може падна допуна. производство. допуна ќе направиш. Ако ти фали. Тоа треба да се направи сериозна реформа у секој сегмент за храна. И почнавме и со Имаме, реформи. имаме и јаболко ресенско, увезуваме албанско. Па затоа не бива, не се поддржуваме. Да, да, а идам... Или еве за кучиње ова. Идам, на пример, у продавница, купувам, не знам што купив, нешто, сок од јаболка, и сега гледам Made in Словенија, нели? Ама земја, тоест Origin, потекло на да. јаболко Македонија. Македонија. И сега онака се викам, им Секогаш ги е било даваме јаболка, им ги даваме кило 10 денари на словенциве, они прават сок од таму и ни го враќаат сокот и го продаваат 90 денари. Ние сме инвалиди. И па мајка ми, сега ќе ти кажам, 90 Толку. години, беше таму некоја шефица на погон у Чик, Чик Куманов за чевли, Так. и мислам фабрика 4-5 илјади вработени.
И оди случајно од Љубљана у продавница на Чик. Пошто има они у секој град Исто. нивни продавници. Има, да, знам, Да. времето. И влегува и прави, се представува, јас сум тај, и словенци, гостопримливи се како кај нас. Хајде ќе пиеме кафе, ова, она. Вика, спомнавме плата. И вика, продавачката зима 6 пати повише плата од мене, Да, што го водам погон од 60 и неколку луѓе таму, вика. 6 пати, вика, не е дупло, 6 пати дупло. Значи, тоа е тоа. тоа е абсурд македончија, зошто викам? И за тартофи, ќе кријат, ќе измислуваат топли води. Имаше наплив на увезени лагото на времето од Србија, болесни, шугави, довлекоа секакви болести кај нас. Деве. Да. Па кога видоа цени и секој оптруп. Што Србија таму поевтини се веќе. Србија се поевтини пошто србите не ги марат, значи него лаготото му е потребно како превозно средство, точак летоска го возиш, зимуска го фрлаш у гаража, фаќа прашина. Сега ова го користи за барање бел тартуф од септември до декември и после него мари. Дали се спарила со некој, со чист, со прљав, со било какво куче, шиткање цело легло само да го нема. И тука дојдеш и до 40-30 евра за алгото сум имал понуди. Значи, тоа е тоа што, Деве? што треба од проверено. 40 евра. Да бе, брате, него занима куче. Он си чека да му почне сезона на тартофи, да сонува дека ќе извади некој 600-700 грама и ќе му отиде на лицитација и ќе си купи еден стан. Така да кучето уопште не го гледа. Кажи ми, има ли тартофи ваму неке дебар, Има. караорма с того? Има. Спомнанеше вчера, нели Има, ти споревме? Има, нема крај каде нема. Значи, тоа со гаранција. Ќе дојдеш таму да бараме? Да, На гости? сега кучката ми е слободна, таа што ми е учителица, мастер. Не, сега, кај ќе најдеме, вајда на пролет? Или Не, има сега. До крај на октомври, ноември има. Да? Да. Сега тој летниот, Значи Завршува нема само на ладно, фактички- кога е? Декември, јануар, па февруар? тој период е некој мртов период. Од- Декември, јануар, февруар. Од април, препоставам. Да. Или март. Од да. март. Зависи, се зависи Ма, ладно е, кои ма. се Таму температури. е ладно е. Ладно е. Ако е висина, Високо е таму. која е висина? Над 1000? Па околу 1000. Овој период. Ама па види, таму овој- е потопла климата. Не е да речеме као Вика, и мене е Маврово многу или... интересантно. Зазборевме, си се преселило таму. Јас се фрапирав, Куманово -2, по пат -4, се качвам горе кај мене +6. Како? Немам појма. Исто и вамо е. Немам Не- појма. не е Сега толку кога ладно. го спомна, Ама па добро, тоа е па потопло по на југ. По на југ е. Тоа е по на југ. Јас ја гледам Солонска глава, значи Вилешки антени, оние репетитори што се кога ќе тргнеме на кај Грција. Како ги гледаш? Па се гледа од кај мене. Па не си толку високо ти. 900 метра сум. И мислам дека има мешање на климата. Маглата ја видели? Можно е бе, можно е. Таа сликите, да. Видеата се, последните, што ти ги пратив. Ги видов. Ама Како добро, во види филм се. си. Ти не можеш да го видиш Скопје, например. Тоа знаеш ли кога го сликав? У Куманово бев, едно месец дена сонце не видов. Ама затоа ти викам, ти не, сега ми кажуваш, например, Солунска глава ја гледаш. Да, Епак, Црн врв. Или на Солунска глава. Да. како бе можеш да Се видиш? гледа па од 900, он е повисоко, се гледа. Мислам дека има тука, кај Велес има прилив на некое топло струење, медитеранско струење. Ја имам маслинки, имам калинки. Кај имаш бе масло? У шумата кај мене. На 900 метри. На 850. Не за... Не ќе видиш? Ама добро, не раѓаат, препоставам, само Раѓаат. Тарво. Раѓаат. Како е? Раѓаат. Маслинката ми роди. Маслинката ми роди. Калинките се Тебе, насадени кумановски сега се Шумски насадени. маслинки. Родива ми бе маслинки и тој големите тулики. Озбилен сам? Има Значи некој... сега, можеш да правиш бизнис.
Маслинки, тартуфи. Па чекај да ги испитам овие 3 корена што 3 стебла што се насадени, па може да се прави некоја плантажа. Има, мислам, убеден сум, не се разбирам во метеорологија, во Добро, движење може на има се, не ветрови, знам. ама секогаш е зимуска потопло кај мене, него доле, кога ќе се спуштам на главниот пат во селото. Значи, колку е тоа 4 километри до главниот пат има? 2-3 степени. Па некош знае и повише. А летоска од кај мене до Куманово или до Скопје уме да удри 2-13 степени разлика. Поладно. 28, 42 во Скопје. Да. Али зимуска е интересантно што е топло и тоа ми беше мистерија и секој идење надоле Има нешто, враќање- види, па убаво рече зуење на воздух, на А тоа ти викам најверојатно југ кога ќе дува префрла струи, Велес, дали од таму да. иде потопол бран или поима, немам се. Има. Мислам секогаш е дефинитивно потопло. Проверено, значи нема минус 10 кај мене, кој кај мене минус 10, доли Куманово е минус 15. 100%. Бра, мислам, Идемо ли на ручак или још ќе зборим? Идеме. Ајде. Се гледаме в нареден подкаст, да. Аривидерчи. Се гледаме. Чао, чао.